Во земјава не може да се направи анализа на составот на МРП вакцините, па ќе се праќаат во странство. Од Центарот за испитување и контрола на лекови при фармацевскиот факултет му одговориле на Скопското обвинителство дека не може да ги направат потребните анализи, откако обвинителите побарале проверка на вакцините за кои на почетокот на годинава се отвори сомнеш, поради тоа што на декларациите стоел изминат рок. Како што потврди од Скопското обвинителство, повторно побарале помош од фармацевскиот факултет да им даде препорака за меѓународна лабораторија која би ги извршила проверките дали вакцините се исправни и дали составот одговара на пропишаниот. Од обвинителството потврдуваат дека 624 вакцини Priorix, кои имаат налепници со измина датум, се запечатени и обезбедени, се чуваат во компанијата Македонија Лек, увозник на вакцините за морбили, рубеола и паротит. На почетокот од годинава, од Македонија Лек уверуваа дека сите вакцини се со важечки рок и безбедни за користење. Компанијата се извини и објасни дека станува збор за технички пропуст. На дел од вакцините имало стари декларации, според кои рокот е изминат, а всушност на самите вакцини имало втиснат друг датум на употреба, според кој тие се уште може да се користат. Скопското основно обвинителство во јануари отвори предмет под опрен глас, со цел да утврди евентуални неправилности, рок на употреба, како и евентуално предизвикани штетни последици. Според информациите од таму, велат пред истрагата е во напредна фаза, се собираат докази и документација, а клучно ќе биде вештачењето на составот на вакцините.